41 одобрение за градба биле издадени на југоистокот во октомври годинава. Според податоците кои ги објави Државниот завод за статистика, најмногу ќе се гради во Радовиш, каде биле издадени 15 одобренија, седум за приватни и осум за деловни субјекти. 10 одобренија издадени се во Гевгелија, пет во Василево, четири во Богданци, по две во Босилово, Валандово и Дојран, а само едно во Струмица. Од 40-те одобренија, само едно е за изградба на зграда која ќе никне во Радовиш. Останатите се за други видови градба, покажуваат податоците на статистика. Од осумте плански региони во Македонија предничат Скопскиот и Полошкиот. Таму издадени се 162, односно 80 одобренија за градба. На ниво на Македонија издадени се 400 одобренија во октомври, бројка која според податоците на Државниот завод за статистика бележи раст во однос на октомври лани за 37,5%. Според издадените одобренија за градење, предвидената вредност на објектите изнесува 3 991 789 илјади денари, што е за 41,3% повеќе во однос на истиот месец од претходната година. Од вкупниот број издадени одобренија за градење, 245 или 61,3% се наменети за објекти од високо градба, 38 или 9,5% за објекти од ниско градба и 117 или 29,2% за објекти за реконструкција. Предвидена изградба на 929 станови со вкупна корисна површина од 74 963 квадратни метри на ниво на Македонија.